Три нови случаи со мали сипаници морбили се регистрирани вчера во Скопје. Станува збор за дете на возраст од 1,5 година од населбата Чаир, како и за 10-месечно бебе и 5-годишно дете од Центар, кои не биле вакцинирани, информираат денеска за МИА од Министерството за здравство. Со овие три нови случаи, како што посочуваат, од декември до сега во Скопје се регистрирани 69 заболени од мали сипаници. Во моментов 24 пациенти со морбили се сместени на Клиниката за инфективни болести. Крај на епидемијата ќе се прогласи тогаш кога нема да има ниту еден заболен во период од 4 недели. Од почетокот на епидемијата на морбили во декември и од почетокот на забраната за примање деца во градинка кои не се вакцинирани со МРП вакцина, до сега се вакцинирани повеќе од 3400 деца, истакнуваат од Министерството за здравство. Во меѓувреме, во градинките во Скопје сѐ уште не се примаат невакцинирани деца, а државните здравствени инспектори прават увид на терен за да утврдат дали има градинки што примаат невакцинирани деца, но досега не регистрирале таков случај.